Претседателе. Значи, ја планирав да барам процедурално по член 68, ама сега ќе биде член 88. Значи, на координатор на пратеничка група, заменик на координатор и пратениците кои не се членови на пратеничка група, кои сакаат да говорат за неправилна примена на деловникот, претседателот им дава збор штом ќе побараат. Ја не сум член на пратеничка група и јас си побарав културно процедурално и вие ми го ускративте тоа деловничко право. Да, вие давате збор. Да, ама вие давате збор према оваа книга, не давате збор кога ќе ви се сака. Не зависи собранието од вашата волја, тоест не треба да зависи. А зависи, а зависи. Шо е ова, монархија ли е ова? Не може моето право, што ме гласале 8000 луѓе, да зависи од ваша волја. Ќе станете вие од сабајле и ќе одлучите дека денеска нема да има процедурално. Денеска ќе биде процедурално само за координатори, заменици координатори, утре ќе биде само за координатори, замениците мора да излезат од сала. Димитар мора да излезе од сала, за да добие нешто што ме следува. И иначе, системот, сега, со овој систем, фактички, многу потешко вие да правите злоупотреби, ама вие пак се обидувате. Значи, системот убаво ме беше ставил таму. Значи, вие гласате, давате реплики, давате контрареплики, пред сето тоа, значи, забелешка за неправилна примена на деловникот има предност. Пишува веднаш. Или веднаш зборот не е јасен. И системот ме исфрли прв со зелено и вие ме терате за едно процедурално обезбедување да интервенира. Ја треба да се тепам тука. За моето право што ми го дава народот, не ми го давате вие. Значи, не ми го давате вие. Вие раководите по оваа книга, не раководите кој што на вас ви се сака. Тоа мора еднаш да го разберете. Посебно не денес. Посебно не денес со овој шверцерај тука што се случува. Со тоа еден лист хартија што наводно е некоја си информација, што не е никаква информација. Што треба ја да направам тука? За да ги добијам моите права. Што треба ја тука да направам? Да застанам на говорница, да ги искршам микрофоните? Кога ќе дојде некој од обезбедување да му тупосам една? Оти ја не дам никој мене да ме пипне. Никој не дам мене да ме пипне. Јас сум пратеник и ја имам имунитет. Крај. Толку. И тука, и тука, и надвор. А вас, колеги од СДС, кога ве влечеа за коси, кога ви шутираа, не ви се свиѓа. Не ви се свиѓа. Ама сега би употребиле обезбедување против нас. А, не, не. Не. Јас сум пратеник, мене никој не смее да ме пипне, мене ме штити имунитет. Толку е муабетот. Како бе некој надвор од зградава не смее да ме пипне и некој тука ќе ме влече?